За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите славски солен колач. Двата вида пиперки на кои им се отстранети рачките и семките ги сушиме со коњска крпа. Главицата карфиол ја разлистуваме на цветови. Во тенџере на оган со зовриена вода додаваме една и пол лажица зачинка Плус. Во тенџерето ги додаваме цветовите карфиол да се варат. Во длабок сад кршиме две јајца. Посолуваме. Потоа ги матиме јајцата со жица за матење. Секоја зелена пиперка ја набрашнуваме од двете страни. Ја свалкуваме во изматени јајца. Ги пржиме пиперките во тава на оган со поголема количина загреано масло. Похуваните пиперки ги ставаме на чинија обложена со хартиени салфетки. Постапката ја повторуваме и со црвените пиперки. Сварениот карфиол го истураме во цедалка. Четирите варени јајца ги сечеме на половина по должина. Жолчките ги ставаме во цедалка врз длабок сад, а белките во сад настрана. Потоа ги гмечиме жолчките со лажица. Во садот со изгмечените жолчки го додаваме мајонезот. Мешаме со лажица. Исцедениот карфиол го гмечиме со алатка за пире и го ставаме во поголем длабок сад. Додаваме 200 милилитри јогурт. Со алатка за пире ги гмечиме варените белки. Ги додаваме во садот. Макдонасот ситно го сечкаме и го додаваме во садот со жолчките и мајонезот. Промешуваме. Во огнеотпорен сад редиме еден ред црвени похувани пиперки. Врз нив нанесуваме од филот од жолчки и мајонез. Врз филот редиме зелени похувани пиперки. Врз нив нанесуваме од филот со карфиол. Постапката ја повторуваме додека ги потрошиме сите пиперки и целиот фил. На крајот во садот го налеваме преостанатиот јогурт. Го додаваме и преостанатиот фил од карфиол. На ситната страна од рендето во садот го рендаме кашкавалот. Оставаме колачот да се излади. Изладениот колач го сечеме на коцки. Три парчиња ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со кечап и гранче француски Макдонас. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути. Добар апетит!